За 8 дена, на 14 октомври, комесарот за проширување на Европската унија Јоханес Хан ќе пристигне во Скопје. Од унијата потврдуваа дека целта на патувањето на високиот гостин е да ја скенира состојбата за предстојните предвремени парламентарни избори. Хан, за тоа дали има услови за избори на 11 декември, ќе слушне на предвидените средби со партиските лидери на ВМРО-ДПМН, СДСМ, ДУИ и ДПА, Груевски, Заев, Ахмети и Тачи. Хан ќе сака да слушне и докаде имплементацијата на итните реформски приоритети. Ние може да потврдиме дека комесарот Хан ќе отпатува во Скопје следниот петок на 14 октомври. При оваа посета, тој ќе се состане со представниците на четирите најголеми политички партии во земјата, со специјалниот обвинител и со представници на граѓанското општество. Обемот на мисијата ќе биде дискусии за состојбите во земјата, особено на организацијата на изборите во декември, како и спроведувањето на итните реформски приоритети, изјави за МИА паролката на Европската унија Маја Коцијанчич. Пржинскиот договор меѓу четирите партии беше постигнат во јуни минатата година, а е дополнет на 31 август оваа година. Хан сака да се увери дека договорот ќе се почитува во земјата и дека предвидените парламентарни избори ќе се одржат на 11 декември и истите да стават крај на политичката криза. Хан доаѓа во пресрет на годишниот извештај за напредокот на Македонија, кој ќе биде објавен кон средината на ноември.